Млади ентузијасти, следбеници на духовната музика во Виница, се составен дел од програмата на богослужбите и академиите во Загреб и Риека. Како членови на црковниот хор „Свети Јован Кукузел“, чија неофицијална работа започна од 2000 година, нивната афирмација со настапи овде и надвор од државата е од неодамна. Црковниот хор брои 15-тина члена. Сега не се сите во можност секогаш да присуствуваат, така да имаме ние избор, а настапите секој пат ги правиме со околу 12, барем 12 членови. Инаку, составено четворогласен хор е тоа, од сопрани, алти, баритони и баси, односно четири гласа, два машки гласа и два женски гласа. Имаме тука настапувано кај нас, значи, во Виница, околните градови, исто така Радовиш имаме настапувано, а како што самите рековте, еве, во последните месец дена имавме две гостувања во Република Хрватска. Во пресрет на патронот на градот Павловден, хорот најавува мини свеченост за своите сограѓани, а во подготовка се и на промотивно издание кое треба да биде сумиран плод на децениската работа. Плановите, сега во скоро време можам да ги кажам, нели, за да не зборуваме во далечна иднина, скоро време планираме, еве, да направиме неколку тука настапи низ Македонија. Исто така, по повод Павловден, празникот на градот, ќе имаме духовна академија и ќе пееме на неделната богослужба исто така. А околу ЦД, да, планираме да направиме снимка и да го ставиме тоа на ЦД. Се надеваме дека ќе биде во скоро време. Хорот „Свети Јован Кукузел“ е првиот хор во Виница кој работи во состав на храмот „Свети Архангел Михаил“, чија работа континуирано ја помага и локалната самоуправа, како и неколку приватни фирми во градот.